По нова практика, од 1 јануари годинава работат станиците за технички преглед. Истите повеќе не може да наплаќаат патна такса, услов за регистрација на автомобилите по законот за јавни патишта, откако истиот беше донесен со измени и дополнувања. Поради неисполнувањето на врските од страна на некои станици за технички преглед во Републиката, кои што не го уплаќале онака како што беше препишано во законот, парламентот донесе закон за измени на законот за јавни патишта, со кој се обврзуваат граѓаните сами да си ги платјат давачките за патната такса. Кога ќе дојдат на регистрација на технички преглед, останици за технички преглед, треба да добијат вирман со висина на патарините, односно 99% од патната такса, кој вирман треба да се вратат во градот да го уплатат во банка или во пошта. Отпосле да дојдат со платена такса кај нас да извршат технички преглед. Собраните средства, техничките прегледи на секои 10 дена по закон ги префрлаа во фондот за патишта. Дополнителен проблем им прават и осигурителните компании. Кога вадат полиса за автомобилска одговорност од осигурителните компании, односно представништвата на осигурителни компании, да не наседнуваат и да не добиваат вирмани со израчуната патна такса од осигурителна компанија, зашто можат да настанат дополнителни проблеми. Осигурителните компании, и до нив апелирам, да не ги преземаат нашите обврски, зашто не се надлежни за тоа, затоа што одговорноста што ќе произлези од таквиот начин на нивната работа, ќе падни на нивни терет. Осигурителните компании можат да дават само полиси за автомобилска одговорност. А вирманите за патната такса, по закону, за измени дополнување на законот за јавни патишта, член 32, се надлежни станиците за технички преглед. Од автомотодруштвото апелираат до граѓаните да најдат разбирање за новиот начин на работа.